Каков партнер одговара на Шкорпија? Шкорпија, најмистериозниот и најстрастен знак на зодијакот. Ако сте Шкорпија, знаете дека вашата љубов е длабока, интензивна и трансформативна. Вие не барате обична врска, туку партнер кој ќе ја разбере вашата сложена природа и ќе биде подготвен да навлезе во длабочините на вашето срце. Во ова видео ќе откриеме каков партнер одговара на Шкорпијата, како изгледа нејзината идеална врска и што е она што ја исполнува во љубовта. Карактеристиките на Шкорпијата во љубовта. Ти си воден знак кој е познат по својата длабока емоционалност и мистериозна енергија. Кога сакаш, сакаш со целото срце, без граници и компромиси. Ти бараш партнер кој ќе ја заслужи твојата доверба, бидејќи кога ќе ја дадеш, тоа е за секогаш. Твојата длабока и понекогаш затворена природа те прави неодолив за другите. За тебе љубовта е страсна и трансформирачка. Партнерот треба да биде подготвен за интензивни емоции. А какви партнери најмногу одговараат на Шкорпиите? За да бидеш среќен или среќна во љубовта, ти треба партнер кој е искрен и лојален, ја прифаќа твојата интензивност и партнер кој е силен и самоуверен. Како Шкорпија, не толерираш лаги или површност. Ти треба партнер кој е целосно посветен и транспарентен. Твојот идеален партнер ќе биде некој кој што ќе разбере и ќе ја прифати твојата длабока и страсна природа. Ти не можеш да бидеш со некој што е површен или не е подготвен за длабоки разговори и врска полна со значење. Партнерот што ќе те исполни треба да биде доволно силен за да се справи со твојата енергија и истовремено да те поддржува. Идеалната врска за Шкорпијата. Врската треба да биде место каде што ќе се споделуваат длабоки чувства, страст и трансформација. Ти бараш врска каде што ќе постои емоционална, физичка и ментална хармонија. Довербата е основа на твојата идеална врска. Без неа ништо не функционира. И ти сакаш врска во која двајцата партнери ќе растат и ќе се менуваат заедно, надминувајќи ги своите граници. Кои хороскопски знаци најдобро се вклопуваат со Шкорпијата? Рак. Ракот ја дели твојата емоционална природа и ќе внесе стабилност и топлина во вашата врска. Риби. Рибите, како и ти, се длабоко емоционални и интуитивни. Заедно можете да создадете магична и духовна врска. Јарец. Јарецот носи стабилност и сила што ти ја цениш, а заедно можете да изградите врска со силна основа. Девица. Девицата ќе внесе практичност и разбирање, а нејзината посветеност на деталите совршено се вклопува со твојата лојалност. Совети за Шкорпијата во љубовта. Научи да ги пушташ работите. Понекогаш можеш да бидеш премногу посесивен или љубоморен, но запомни дека љубовта бара слобода. Отвори се емоционално. Твојата мистериозна природа може да ги збуни луѓето. Понекогаш е важно да ги покажеш своите чувства. И прости и продолжи. Твојата природа да се сеќаваш на повреди може да ја отежне љубовта. Научи да простуваш и да се фокусираш на иднината. Ти си партнер кој ја бара вистината и кој може да издржи сѐ за љубовта. Твојот идеален партнер ќе биде оној што ќе те прифати целосно и ќе го сподели твоето патување кон длабока и значена врска. Но запомни, љубовта што ја бараш не е површна. Таа е нешто што го менува животот. Ви благодарам и поздрав до наредно слушање.